Во изложбениот салон на Центарот за култура Антон Панов поставени се слики и цртежи на авторката Андриана Мациев, која за себе вели дека и животот го гледа во бои. Минатата година бев учесник и на ликовната колонија, каде што навистина имав можност да се дружам со убави луѓе, да запознам и нови, нели, автори. И едноставно, што би рекла, дека навистина мојот цикл „Живот во бои“ поттикнува од минатата година, каде што и започна пред една година, веќе ова е втор дел, да речем. И јас сум навистина една особа која што го живее животот во боја, која што ја гледа секогаш позитивната страна на животот. Иако, како што рече Александар, дека, ете, нели, сум графичар, можеби за графичарите е својствено да ги гледаат сликите во црно-бела. Јас за себе ќе кажам дека црната боја за мене е една боја која што предизвикува други емоции, не оние црни, нели, како што сите мислиме дека треба така да ја гледаме. Едноставно, таа е за мене стабилност, моќ, нешто што, значи, буди во нас некое чувство каде што ние можеме да се изразиме и да бидеме буквално силни во она што го работиме. Промоторот на изложбата, академскиот сликар Александар Филев, истакна дека од делата на Мациев се препознава експресионистички манир. Експресионистички манир и апстракција, приближувајќи се кон претстава на неопипливите нематеријални нешта, внатрешната состојба на духот и душата, виталноста, животниот импулс, љубовта. Во ова множество на бои и форми се испреплетуваат кругови во комбинација на геометриски линии и елементи во различни големини и бои, создавајќи ритмичност на насликаната површина. Наносените на бои се изведени преку широк потек на четката, надополнети се со линеарни интервенции како контрапункт на основата, при што може да се заклучи дека овој начин е избран како патека за дефинирање на избликот на енергија која е претставена на платното. Андриана Мациев е родена на 16 септември 1980 година во Скопје. Средно образование завршила во Училиштето за применета уметност Лазар Личеновски во Скопје, а дипломирала на Факултетот за ликовни уметности, оддел графика, во класата на професорот Димитар Малиданов. Таа е член на Друштвото на ликовни уметници на Македонија и на Здружението Широка стаза од Земун. Изложува самостојно и учествува на повеќе групни изложби, манифестации и ликовни колонии во Македонија и надвор од државата.